Минатата 2020 година домашното производство на струја е некаде на 60% од тоа што беше во 2017 година. Нашиот план, нашата методологија е модернизација и инвестирање во еколошки филтри и десулфуризација во двете најголеми производни постројки, тоа е Рек Битола и Рек Осломеј, и продолжување на нивниот животен век до 2040 година, нешто што е спротивно од тоа што го ветува СДСМ и Зоран Заев. Колку повеќе произведувате, толку цената на електричната енергија е пониска. На тој начин, со таа методологија, преку модернизација и инвестирање во еколошки филтри, во десулфуризација, успешно ќе се справиме со предизвиците и ќе добиеме поевтина електрична енергија за домаќинствата. Првата политика во делот на енергетиката која што ВМРО-ДПМНЕ ја презентира, ја представува, е дел од концептот Македонија за сите луѓе, е поевтина струја за домаќинствата.